Само да прецизираме, министерке, ова е за цевковод од Злетовица, дали на истото мислиме, да не излезе недоразбирање, тоа значи го прифаќате амандманот или може ли да се доразјасниме? Не, амандманот не се прифаќа, извинете. Не се прифаќа. Амандманот не се прифаќа. Жалам што не се прифаќа амандманот. Сите овие амандмани за кои што денеска разговараме, како што кажа и моите колеги пратеници, еве јас ќе бидам кратка, жалам што не се прифаќаат, во 21. век да говориме за водоснабдување и канализација, канализациони мрежи е навистина жално и мислам дека ако сега, а претпоставувам дека и останатите амандмани ќе бидат одбиени, најголем приоритет на буџетирањето на оваа влада за следниот буџет кој наскоро ќе дојде пред нас во собранието треба да бидат токму овие проекти. Благодарам. За реплика пратеникот Панче Иванов.